Енергетска ефикасност и климатски промени. Ива, што се климатски промени? Човек въздейства на CO2. Третото прашање. Кое? Това бе за енергетска ефикасност. Минимално трошење на енергијата. Тишина. Па не знам, решив се. Де сам беше? Кај сте? Еве. Што правевте? Тест екологија. Тест екологија. Остави тоа непознато за него. Ај, Ајде, сидеме. сида. Екологија тест. Глупо. Најнова вест која го потреса светот. Како резултат на климатските промени... Леле, више со глупостија по телевизија. Деца, дајте како еко училиште да направиме нешто добро. Сега погледнете во таблата. Професоре, ние имаме еден предлог. Ќе видиме оригиналот. Што се случи? Леле, ми снема струја. Тоа ти е кога не штедиш. И сега што ќе правиме? Ајде де. Угре малку. Поналево. Така. Е, ова ти уживанција. Ем брзо, ем еколошко. Не може ова веќе вака. A howling wind is whistling in the night. My dog is growling in the dark. Something's pulling me outside. Што правиш? Штедам. Не до толку. Биде екологист. Чуја средината. Чуваја средината.